Повеќе од една година Државниот испитен центар манипулира со термините и со испитите за полагање на менаџерскиот испит. После чекање повеќе од една година, токму кога помислевме дека сме стигнале до самиот крај, наместо да добиеме лиценци, новиот директор на Државниот испитен центар арогантно порачува: „Пред силата правдина нема.“ Ни ги поништи положените испити и со тоа не стави пред свршен чин. Не изложи на дополнително понижување и на дополнителни трошоци. За жал, централната власт, прекршувајќи го уставот и законот, ни го ускрати уставното и законското право да полагаме лиценца за менаџери. Се сомневаме дека однесувањето на директорката на ДИЦ е корумпирано на највисоко ниво на државната власт. Државната власт преку својот извршител во ДИЦ ни дозволува да не полагаме испити и практично не дозволува никој, освен поранешните кадри на СДСМ, да се стекнат со квалификации. Ова е уште еден доказ за коруптивно однесување на власта. Ја повикуваме владата и Министерството за образование и наука веднаш да превземат мерки против директорот на ДИЦ, а Државната комисија за спречување на корупција и јавното обвинителство да го испитуваат мотивите и да утврдат злоупотреба на службена должност на директорот, со чии постапки ни се нанесува штета и дополнително се корумпира образованието во Македонија.